Партиското вработување, големата бирократија и недостигот политичка волја за вистински реформи се дел од основните проблеми со кои се соочуваат младите лекари при вработување во македонскиот здравствен систем. Доктор Бојан Трајковски од Асоцијацијата на млади лекари во интервју за Радио Слободна Европа вели дека младите лекари чекаат и до година за прво вработување во ситуација кога земјата кубури со медицински кадар. Административните проблеми кои што ги имаат колегите по завршувањето се навистина големи и за жал многу голем дел од колегите го наоѓаат решенијата надвор од Македонија, немајќи веќе надеж дека тука нешто ќе се подобри. Трајковски вели дека во Македонија да си лекар е навистина нешто предизвикувачки, особено поради потребата од константно учење и работа, а најголем проблем е вметнувањето во системот. Сепак и нашето вметнување во системот е еден од проблемите со кои што се соочуваме и кои што никако не може да ни стане јасен, особено заради апелите на државата и на крајот од денот статистиките кои што ги имаме дека бројот на лекарите во Македонија и секако во секоја друга земја, особено на Балканот, е се помал и помал и екзодусот на младите лекари на вистина голем. Во моменти кога го буриме со кадар, Трајковски е дециден дека потребна е повеќе од една година се чека за вработување. Потенцира дека немањето на жилба за да се приоритизира здравството исто така е проблем. За жал, како и во многу други сектори, како и во цела Македонија, така и во здравството, проблемите се најмногу да спекна тоа што се обидуваат да го искористат тој млад кадар или тој труд кој што го вложува младиот кадар. Верувајте се, особено ентузијасти младите сакаат да научат и да се вработат многу лесно и брзо. Од Асоцијацијата на специализанти и млади лекари велат дека за 10 години Македонија изгубила над 2000 лекари.